Книжарите под лупа, стартуваат мерките за поевтин училишен прибор. Од вчера сите книжаре низ државата се должни да ги намалат цените на училишниот прибор за најмалку 15%. Мерката која ќе трае заклучно до 15 септември е дел од владината акција за олеснување на семејниот буџет пред почетокот на новата учебна година. Намалувањето важи за најбараните артикли, како тетратки, моливи, пенкала, ранци, гуми, темперни бои, блокови, бојци и останатите прибори кои што се потребни за учениците. Надлежните најавуваат засилени инспекциски контроли, а казните за оние кои што нема да ги почитуваат правилата ќе бидат високи. Иако ситуацијата за оние кои што продаваат оваа мерка им носи дополнителен финансиски товар, сепак од друга страна ова ќе придонесе зголемен промет. Како што претходно и потенцираше министерот за економија и труд Бесар Дурмиши, целта на оваа мерка е ниту едно дете да не биде оставено без основен прибор за во училиште, како и да се помогне на нивните семејства да можат поевтино да го обезбедат истиот. Понатаму она што останува е да се види на терен колку овие мерки ќе функционираат и дали трговците на училишниот прибор ќе ги почитуваат ваквите правила.